На репликата, почитувана колешке, кога зборувам дека сте најкриминалната, дека оваа власт, не вие, затоа што вие сте дел од законодавниот дом, е најкриминална и најкорумпирана, тоа го зборувам врз основа на реални извештаи и изјави на амбасади, меѓународни организации кои што ја оценуваат власта како високо корумпирана. И вие како носители на надзорната улога, нели, не треба да се чувствувате навредени од тоа. Вашата власт, односно власта која што е предводена од Социјалдемократскиот сојуз, е корумпирана и криминална и тоа ќе го повторувам, затоа што е тоа така. Кога зборувате за другите работи, повторно не можете да ги согледате реалностите кои што се случуваат надвор од ова собрание. И вие, како и министерката за труд и социјала, од оваа говорница денеска упативте навреди до синдикалците. Синдикалците се борат за правата на вработените и тоа право е уставно загарантирано право. Така да ве молам, научете ја лекцијата или пак ќе имате доволно време да ја учите таа лекција, кога ќе отидете во опозиција. Благодарам. Благодарам.